Почитувани граѓани, почитувани новинари, градиме по план за развој на патната инфраструктура во Македонија. Преку интензивни циклуси се случува значајна планска изградба на нови патишта и реконструкција на голем број патни правци низ целата држава во интерес на граѓаните. Ова се поважните патни делници кои се завршени за период од само една година или се во изградба во моментот, во рамките на нашиот план за развој на патиштата во Република Македонија. Завршена е реконструкцијата на обиколницата во Скопје и на обиколницата во Битола. Извршена е рехабилитацијата на возната лента на автопатот Петровец Миладиновци и Кадино Хиподром, реконструкција на левиот коловоз на автопатот Куманово Миладиновци, рехабилитација на регионалниот пат од мостот Близанско Калугерец, на трета лента на Валандовско брдо, на регионалниот пат Дебар ГП Блато, регионалниот пат Петровец Катланово, регионалниот пат Пршовце Јагуновце и делницата Охрид кај Билјанини извори. Реконструиран е исто така и регионалниот пат Гостивар Колари, како и регионалниот пат Берово Струмица, регионалниот пат Сарај Групчин, регионалниот пат Битола Новаци и регионалниот пат Кочани Делчево. Забележувате, интензивно се работи во сите региони во Македонија, за сите граѓани и за економскиот развој на општините. Во тек се градежни активности за изградба на автопатот Кичево Охрид, автопатот Миладиновци Свети Николе Штип, експресните патишта Штип Радовиш, Ранковце Крива Паланка, експресен пат на делница Градско Дреново, експресен пат на делница Дреново Фариш и експресен пат на делница Штип Крупиште. Исто така, се реконструираат и транзитните патишта кај Охрид и кај Кавадарци. Нема дел од Република Македонија на кој што не се градат или обновуваат патишта. Развојот, унапредувањето, модернизацијата на патната инфраструктура ќе продолжи со несмалено темпо и во наредната година. За таа цел, наскоро започнува втора фаза од изградба на експресен пат делница Крупиште Кочани, втора фаза од изградба на експресен пат делница Бучим Радовиш, како и изградба на експресен пат делница Прилеп мост на Ленишка река и доизградба на една лента Крива Паланка Деве Баир. Во план е исто така и рехабилитација на неколку патни правци, како патниот правец Куманово Страцин, патните правци Младо Нагоричане Пелинце, Куманово Свети Николе, Тетово Попова Шапка, Јурумлери Драчево, Битола Демир Хисар, потоа Драчево Орешани, Делчево Звегор, Делчево Пехчево, Берово Виница и патниот правец Струмица Ново Село, како и правците Кавадарци Росоман и Фурка Богданци Гевгелија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како одговорна партија, останува посветена на развојот и унапредувањето на патната инфраструктура, што обезбедува брз, ефикасен и безбеден сообраќај и транспорт. Градиме по план со изградба на инфраструктурата, што ќе значи иднина и засилување на македонската економија за сите граѓани и за сите општини во државата. Ви благодарам.